Мислите, тоа е разбирливо, нормално. Фернандо за Петров. Топка кон Фазли, повратна, бие Божиновски 3-3. 84-та минута. Боби Божиновски, прв стрелец нова екипа со 7 гола. Стрелец Божиновски буди. Само два пати се впишуваше меѓу стрелците во пролетниот дел од шампионатот. Меѓутоа, еве го, може би погодокот што ќе значи Европа. Се разбира, се уште, се е далеку. Петров асистент, реализатор Боби Божиновски. Има време и за 7-ми гол на оваа средба.